Здруженијето на граѓани Коледари денеска по 25-ти пат организираше прослава на Бадник за сите граѓани на Куманово. Традиционално, собирното место е Касапски круг, пошто со музика се продолжува во соборниот храм Свети Никола, каде што се крши лепче и се избира новиот кум, и празнувањето завршува на плоштадот кај Центарот за култура со народна веселба, грејана ракија и делење на осветени бадникови гранчиња кои коледарите деновиве ги собраа во селото Колицко. Кум на годинашната организирана прослава е Драган Трајковски. Ова пред се голема чест за мене. Инаку традицијата која што трае 25 години, годинава, повторувам, ептен ми направија чест прво Здружението на коледариве, второ, оваа традиција се надевам дека со години и години ќе се пренесува од генерации на генерации. Гледате и самите колку има позитивни луѓе, колку е атмосферава позитивна, насмејана, луѓево дефинитивно, мора да признаеме, им фалат вакви настани, им фали позитивна енергија, позитивни моменти, во мир да го дочекаме Христовото Рождество утре, денешниот празник Бадник, користам прилика буквално на сите да им го честитам, да бидеме живи, здрави, среќни, задоволни, исполнети. Сега агендава ќе одиме во Стара црква да го светиме кумскиот колач, ќе поделиме, нормално лепчето со парка, ќе видиме на кој, нели, кој ќе биде среќникот, потоа ќе правиме една мала прошетка низ градот да го анимираме целиот наш град, сите луѓе и на малиот плоштад пред културен дом ќе имаме уште една мала пригодна веселба, кај што ќе поделиме овошје, топла ракија и така натаму.